Со 5 степени под нулата, најстудено утрово беше во Струмица и Берово, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Слични температури утрово беа измерени и во југоисточниот регион. Во Гевгелија измерени беа -4 степени, а во Дојран измерени се 0 степени. Од Управата за хидрометеоролошки работи за време на претстојниот викенд најавуваат многу студено време. Во следните денови времето во земјава ќе биде многу студено и ветровито. Ќе дува умерен до засилен северозападен ветер. Утринските температури на многу места ќе се спуштаат околу -10 степени, со тоа што на југоистокот ќе бидат нешто повисоки, меѓутоа и таму е можно да бидат 2 до 3 степени некаде над -10, додека дневните температури ќе бидат околу нулата. Ќе биде и доста ветровито, особено во тој дел, во текот на целата работна седмица, секако и за време на претстојниот викенд. И во наредните денови од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат многу студено и суво време. Поради ниските температури, ќе има појава на голомразица, ќе дува умерен долж повардарието засилен северен ветер.